Сум непријатно изненаден што повторно Вице Заев не се појави тука во судот, имајќи предвид дека тој ме тужи мене, а не го тужам јас него. Логично е да се појавува и да си ја застапува тужбата, без разлика што има адвокат. Чесно е, доколку мисли дека аргументите се на негова страна, да се појави и да биде присутен тука, а не да бега. Забележавме дека бега и дека дојде само еднаш кога мораше да се појави. Второ, повторно беше забрането вие, новинарите, да можете да снимате, видео да снимате во судницата, имајќи предвид дека потребна е согласност од двете страни. Јас би сакал да ве информирам дека и на ова рочиште, како и на претходните, дадов согласност за снимање, но очигледно другата страна не дала и затоа не беше дозволено. И трето, сакам да се повикам на изјавата на Зоран Заев, претседател на Влада на Република Македонија, брат на Вице Заев, кој што самиот кажа дека доколку тој се прашувал, тужбата требало да биде повлечена, па сега имам една дилема, дали браќава не комуницираат, што мислам дека е надвор од умот, или повторно се дволични како и досега.